Статистиките велат дека просечниот граѓанин на Европската Унија создава околу 5 тона отпад годишно, од кои само 39% се рециклира. Голем дел од остатокот се уште завршува на депонии или се гори. За разлика од него, просечниот македонски граѓанин создава далеку помалку отпад во однос на оној од ЕУ. Ова се должи на тоа што Македонија е индустријски помалку развиена, куповната моќ на населението е помала, но и поради фактот дека низ земјава има голем број на нерегистрирани диви депонии. Сепак, бројките покажуваат дека просечното количество на отпад годишно оди во нагорна линија. За да се подобри сегашната состојба, може да се применат неколку тактики, меѓу кои поттикнување на рециклирање или пак претворање на отпадот во енергија преку негово горење. За да биде успешна циркуларната економија, потребна е доследна имплементација и спроведување на постојното законодавство за отпад низ ЕУ. Но тоа во моментов се уште не е случај и некои земји членки имаат многу подобри резултати од другите. Например, стапките на рециклирање на отпадот од домаќинствата варираат од 70% во некои земји до помалку од 20% во други. Рециклирањето на комуналниот отпад, кој би требало да биде извор на секундарни суровини, е незначително малку застапено во Македонија, што покажува дека се уште комуналниот отпад не е препознаен како ресурс, ниту пак е застапена циркуларната економија. Политиката на ЕУ за отпад обезбедува рамка за подобрување на управување со отпадот, стимулирање на иновациите во одделното собирање и рециклирање отпад, ограничување на употребата на депонии и создавање стимулации за промена од однесувањето на потрошувачите. Исто така, има и за цел да го намали вистинското количество на создан отпад и количината на штетни материи што ги содржи. Во 2018 година ЕУ постави нови амбициозни цели за рециклирање, отпад од пакување и депонија. Во март 2020 година Европската комисија го представи акциониот план за циркуларна економија, кој има за цел да го намали отпадот преку подобро управување со ресурсите. Во февруари 2021 година, Европскиот парламент усвои резолуција за новиот акционен план за циркуларна економија, со која бара дополнителни мерки за да се постигне јаглеродно неутрална, еколошки одржлива, без токсични материи и целосно кружна економија до 2050 година, вклучувајќи построги правила за рециклирање и обврзувачки цели за употреба на материјали и потрошувачка до 2030 година.